Следуваат најновите светски вести во Flash International. Останете со нас. Одржана воредна седница на Украинскиот совет за безбедност посветена на ситуацијата во Крим. Времениот претседател на Украина Олесандар Турчинов свика воредна седница на Советот за национална безбедност посветена на ситуацијата во Крим. Турчинов ги обвини руските сили дека се вмешани во ескалацијата на тензиите во Автономната република. Врховната рада усвои резолуција во која се повикуваат САД и Велика Британија како потписнички на Будипештанскиот меморандум да бидат гаранти на суверенитетот и територијалниот интегритет на Украина по заземањето на двата аеродрома на Крим од страна на вооружени лица. Парламентот исто така упати повеќе до Русија да ги прекине сите активности кои представуваат закана за суверенитетот и територијалниот интегритет на Украина. Кинеската полиција спаси 382 киднапирани деца и уапси 1094 лица. Операцијата започнала откако полицијата во Пекинг и во источната провинција Џиангсу минатата година открила 4 веб сајтови преку кои се продавале бебиња под маска на служби за посвојување деца. Киднапирањето бебиња е голем проблем во Кина и покрај строгите санкции, што дури вклучуваат и смртна казна за шверцерите. Строгите законски прописи, политиката на едно дете и традиционалното истакнување на машкото дете, како и сиромаштијата и голем профит, доведоа до експанзија на црниот пазар за продажба на деца. Сиромашни се 2,5 милиони грци. Во Грција под прагот на сиромаштијата живеат 23,1% од граѓаните, односно 2.535.700 лица или 914.873 домаќинства, а 50% од сиромашите се со приходи пониски од 4.000 евра годишно, покажуваат податоците на Грчката централна банка. Во извештајот на Централната банка се наведува дека кризата создала услови за економско задушување на стотици илјади домаќинства, а процентите на сиромаштијата изминатите години забележале рекорден скок. Според податоците на банката, над 1,25 милиони грци се со годишни приходи од под 4.000 евра, а долгорочно невработени, односно во период од повеќе од 12 месеци, се 955.600 лица. Масовна тепачка во турскиот парламент. Тепачка се случи во турскиот парламент за време на расправата за предлог законот за образование, со кој се предвидува затворање на подготвителните училишта за идни студенти на исламскиот проповедник Фетула Гюлен, објави турскиот вестник на англиски јазик Hurriyet Daily News. Во масовната тепачка, што се случила доцна синоќа, учествувале пратеници од водеачката партија на правдата и развојот и на главната опозицијска републиканска народна партија. Пратеникот на републиканската партија, Шевки Кулаоглу, бил хоспитализиран, откако му бил раскрварен носот по ударот со тупаница во лицето од страна на неговиот колега Метин Каланг. 6 од 10 американци се разочарани во Обама. Речиси 6 од 10 американци се разочарани од работата на американскиот претседател Барак Обама, покажуваат резултатите од една анкета објавени синоќа. Истражувањата на вестникот Нью Йорк Таймс и телевизијата CBS покажува дека 82% од анкетираните демократи сакаат Хилари Клинтон, која беше против кандидат на Обама на прелиминарните избори на Демократската партија во 2008 година, да ја добие кандидатурата на оваа партија за претседателските избори во 2016 година. Според истражувањето, Обама ужива добрва на 41% од анкетираните, додека 57% изразуваат незадоволство од начинот на кој претседателот ги извршува своите задачи. Ова беа вестите од светот. Останете со нас, следуваат регионалните вести на ТВ Стар. Довидување.